A ovde kod mene je Svenikut na kompleksu ti Statov, Blagoje i Statov. Počnemo veke leto 2004. Kako su podgotovkite, što nudi hotel ti Statov, kompleksu ti Statov, što se slučilo, što ima novo, što ke se ponudi ova leto? Подготовките на хотел Истатов, ние сме отворени за сите, и за, за туристите, и за сите бранжи. Дојран е ново рило. Сега се граде Дојран, владата дава подршка, правиме плажи, патеки. Судофио, млад градоначалник Стамов, секој ден соработката дај добра линија. И мислам се бораме сите заедно дојде да биде како што треба. А дали сте задоволни од тоа што еден беше минатата сезона? Дали финансиски сте задоволни? Дали очекувате ова година повеќе? Дали оди во нагорна линија? Затоа што еве како што кажате, навистина Дојран се промени во позитивна смисла, доста многу работи се сменија, се средија. Дали очекуваш ова сезона да има повеќе гости во комплексот и Статов? Да ви кажам, и не само во комплексот и Статов, ќе има многу повеќе гости во цел Дојран. Зашто сега Дојран се гради, владата доста улага во Дојран, имаме ново руководство, млади деца, што имат визија, дават се од себе да биде како што треба. И јас имам поверение во тие млади деца и само може напред Дојран и ова лето ќе има многу гости. Значи се очекува голем број на посетители да дојдат во Дојран. Јас се надевам дека ќе биде така. И ви посакувам успешна сезона. Фала ги повикаваме сите гости кои сакат удојно да гостуват и ќе бидат задоволни сите заедно. Да, видите, најубавите услови дефинитивно тука во сите во Дојран. И кој не верува, нека дојде и нека проведе. Нека види, да.